Владата на Република Македонија на вчерашната седница донесе одлука за издвојување на дополнителни 2 милиони евра за субвенционирање на производителите на пиперки и домати, но отворено и во пластеници. Со оваа мерка владата финансиски ќе ги подржи производителите кои направија загуби во производството поради намалената продажба, предизвикања од стравувањето од појавата на бактеријата Ешерихија коли. Ваквата состојба доведа и до ценовни пораметувања на домашниот пазар, кои се одразија на ликвидноста на производителите, но и од губење на традиционалните пазари за домати и пиперки. Затоа новата мерка која донесе владата е во настока на ублажување на загубите кои ги претрпеја производителите на овие градинарски култури. Со најновата владина мерка, поголеми средства ќе се оделуваат за регистрираните професионални земјоделци. Регистрираните земјоделци кои произведуваат пиперки ќе добијат 7500 денари, а нерегистрираните 5000 денари. Додека регистрираните земјоделци кои произведуваат домати на површина од 0,2 до 0,8 хектари ќе добијат 16000 денари, на површина од 0,8 до 1,5 хектари 12000 денари и над 1,5 хектари 7500 денари. Нерегистрираните земјоделци за истите површини ќе добијат по 12, 7500 и 5000 денари.